Водата во Скопскиот регион се смета за небезбедна и не се препорачува за пиење и готвење. Дори утре водовод ќе излезе со официјална информација за нејзината безбедност. Ова се последиците што ги предизвика невремето што во саботата го зафати Скопскиот регион. Од Институтот за јавно здравје велат да се користи индустријски обработена вода за пиење и за готвење, додека не се потврди безбедноста на водата од водовод. Населението од поплавените подрачја да не ја пие водата од локалните водоводи, собствени водоводи, бунари, бидејќи се очекува истата да биде загадена. Вода да се пие исклучиво спакувана флаширана вода или вода од цистерни која веќе се дистрибуира. Овошето и зеленчукот кои се одгледуваат на поплавените земјоделски површини не се препорачува да се конзумират. Од институтот препорачува да се исфрли конзервираната и термички обработената храна, која била во близина или допир со надојдената вода од дождот, за да се избегне било какво трујање. Исто така да се избегнува контакт со одстоена вода каде може да се соберат комарци. Доколку некој види мртво животно, да не го отстрани сам, туку да ја повика ветеринарната служба да го стори тоа. Да се внимава на глодарите кои сега може да се појават од поплавите во водата и во земјата сличена. Исто така да не го употребуваат зеленчукот од собствените дворови, бидејќи истиот е поплавен и очекувано е дека е загаден, а потребна е чиста вода за добро да се измие. Исто така, храната во фрижидерите, онаму каде што нема електрична енергија, да не се употребува истата да се исфрли, да не ги пуштаат малите дечиња во поплавените дворови да играат, бидејќи водата веќе е загадена во поплавените дворови. А исто така, доколку ги санира состојбите од своите домови и учествуваат и тие во санација на поплавените домови, да носат чизми, ракавици со цел да си го заштитат своето здравје. Граѓаните во општините, школите и пунктовите на Црвениот крст донираат храна, облека и средства за хигиена за настраданите во поплавите. Најмногу имаме преборување за вода, за конзервирана храна, секако за хигиенски пакети, се со цел да се намалат болестите, односно ризикот од ширење на болести и пелени и храна за бебиња. До сега се поделени некаде околу 2500 пакети со храна. Еден пакет за храна е наменет за 4 лица, што значи дека некаде околу 10000 лица се покриени со храна во изминатите 48 часи, некаде околу 5,5 тона храна. Здравствените власти повикуваат доколку некој почувствува симптоми на трујање, веднаш да се упати до најблискиот лекар.